Со 257 настапи за југословенската одбојкарска репрезентација и 250 надпревари како селектор на поранешната држава, Владимир Богоевски е сигурно најзвучното име во македонската одбојка, но и едно од најголемите во македонскиот спорт воопшто. Великан во вистинска смисла на зборот, бидејќи е докажан играч, потоа тренер, а сега и спортски работник како директор на Македонскиот олимписки комитет. Патот до спортските величини не е секогаш поплочен со победи, слава, пари или медали. Некогаш скромните почетоци најавуваат блескава кариера, но секој елитен спортист мора да исцеди многу пот, понекогаш да се пролее и по некоја капка крв, а нечесто и по некоја солза, за да дојде до она за што многумина само сонуваат. Од босоного момче во Скопски Вардар стигна да го живее својот спортски сон во кралскиот Реал Мадрид. Господине Богоевски, имате завидна одбојкарска кариера, завидна тренерска кариера, целиот живот го посветивте на спортот, се уште сте во спортот и ќе работите, претпоставам, уште долги години во спортот. Првото прашање за ова кратко автобиографско филмче, ќе го наречам, како се започна Владимир Богоевски да стане одбојкар и да се заљуби во овој спорт? Еве кратко нешто за почетоците и на одбојкарскиот клуб Вардар и вашите. Морам да кажам дека со овој спорт јас почнав да се занимавам случајно. Случајно затоа што бев ученик во се запишав во средното училиште Ѓорѓе Димитров и за наша или за моја среќа или несреќа, а ќе кажам зашто несреќа, професор мој професор беше Таки Џиков. Во тоа училиште имаме три извонредни професори. Едно беше Гоче, едно беше Смиља и Таки. Смиља беше ракометарка, Гоче беше гимнастичар и Таки беше кошаркар. Меѓутоа, во тој момент Таки направи на пресвртница во неговата кариера од кошарка премина на одбојка. И се, значи, во тој момент он бараше деца, млади деца, височки дециња, што би можеле да се занимаваат со тој спорт. И тој направи некоја селекција таму во гимназијата и во таа група, не знам, 15-тина дечиња, бев и јас. Е се, јас во тоа време, во исто време играв и фудбал и кошарка. Значи, имаше голема желба да од фудбалскиот клуб Вардар да бидам фудбалер во Вардар. Лазар Лечич ме молеше да идам да играм кошарка. Меѓутоа се деси тоа што се деси, затоа што бев ученик во тоа школа и затоа што мојот професор беше секојдневно поред мене, да речем, да не речем, со сила ме натера да играм одбојка. А реков не среќа затоа што јас сум убеден ако не бев одбојкар дека или ќе играв кошар или ќе играв фудбал. И скоро сигурен сум дека ова што го постигнав во одбојката можеби ќе постигнав и можеби нешто и повеќе во овие други два спорти. Се кајате ли за одлуката што отидовте во одбојка, а не фудбал и кошарка? Секој има некоја звезда што го прати. И ако мене таа звезда ме пратела преку одбојката да стигнам до Реал Мадрид, веројатно да сум бил во фудбал би ме однела пак во Реал Мадрид, а да се игра Реал Мадрид фудбал и да се игра одбојка не е исто или кошарка. Само ради тоа го кажав тоа дека е за мене среќа или несреќа што почнав да играм одбојка. Тимот на Вардар ја промовираше македонската одбојка на југословенската спортска мапа, најпрво со шампионската титула во младинска категорија во 1973 година, што беше само најава за славните денови на овој клуб, но и неговите одбојкари, бидејќи истиот тој состав во 1976 година ја покори и цела Југославија во сениорска конкуренција. Каде, ние станавме бренд, точно станавме бренд во тој спорт. Морам да кажам дека кога ние поминаме, да речем, 68 година почнавме да се бавиме со овој спорт. Веќе 71 година поминавме во првата екипа на одбојкарски клуб Варда. Значи, јас, Петковски до Кузовски, од тие дечиња што почнаа да играат одбојка во тоа училиште, поминавме во првата екипа на Вардар. И првата година во Вардар, бидејќи тој спорт се уште беше, да речеме, непопуларен, непознат во Македонија, имаше и 20 странци, 20 бугари игра во таа година во првата екипа на Вардар. Втората година остана само едниот, потоа останаме само мие и кога израснаме во, да кажам, во одбојкари, фактички екипата доби таква физиономија и препознатливост да веќе бевме во ранг на најдобрите екипи во Југославија. И кога 75-76 година станаме шампиони, ми бевме хит таа година. Меѓутоа не беше тоа случајно, затоа што стварно беше таква добра генерација да ми оставиме голем впечаток на југословенската одбојка во тоа време. Да, знаеме колку била силна југословенската одбојка и тогаш, па и сега, новија простори си игра добра одбојка.
Колку треба да бидете добар одбојкар во тоа време од прилично непозната средина како Македонија, како Вардар, како Скопје, сами кажавте дека бевте хит, колку беше тешко да се искачите на врвот во Југославија, затоа што знаеме и тогаш во Југославија си играше елитна одбојка, една од најдобрите во Европа и во свет. Мојот пат беше стварно многу тежок. А многу тежок од една проста причина што јас бев единствен од Македонија кој беше повикан во репрезентација, на пример се направи таа некоја селекција од 25-6 играчи. И ако во еден момент ти со 18 години или 19 влезеш во средина кај што има на пример 6 души од Партизан, 5 души од Звезда, тројца од четворица од Младост, тројца од Босна. И ти како единствен од овие простори си на некој начин запоставен. Сите други се форсирани, дали од своите соиграчи, дали од тренерот, дали од селекторот. И мене ми беше во тој момент стварно тешко. Значи, мораш да имаш некои посебни квалитети за да можеш да се докажеш и да се покажеш дека си подобар од нив. Меѓутоа, ја мислам дека тоа мене доста ме направи како личност и како спортист да го подигнам своето ниво, затоа што тоа понатака ми помогна и во мојата понатамошна кариера. Бидејќи јас и долги години играв во странство, и секогаш тие мои квалитети што ги што се создадоа во тој период ми беа голема, да речем, и можеби најважна работа што преку која што јас се покажував и докажував на тие, да кажам, странни терени и во тие странски екипи. Имате многу успеси како играч. Еве рековме првиот можеби поголем успех е оној со Вардар, потоа и во други екипи. Потоа и во репрезентацијата на Југославија, можете ли да одредите еден момент кој е за вас најдраг во кариерата, најголем успех во кариерата? Обично се памтат првите резултати и последните, речем. Значи, за мене, стварно или за нас беше изненадување кога станаме шампиони, затоа што и не веруваме дека станаме шампиони, затоа што последниот натпревар што го игравме ние, фактички беше припрема за мајсторица која требаше да играме со Црвена Звезда. Беше одреден и термин кога ќе се игра во Ниш, на пола терен меѓу Скопје и Белград, се знаеше и терминот кога ќе биде. И ми играме една утакмица дома, што нормално ја добивме, меѓутоа се играше средба меѓу Звезда и Партизан во Белград. И неочекувано Партизан ја совладеа Звезда, иако беше со бодовна разлика многу помала од Црвена Звезда, и тоа беше најголемото изненадување фактички. Фактички Партизан нас ни направи услуга за да станеме шампиони на Југославија. А вие рековте дека има стварно многу големи успеси со други екипи и со репрезентацијата. Нормално дека првиот медал што го освоивме со репрезентација на Југославија на големите надпревари, не ги рачуваме овие балкански, медитерански, туку на Европско првенство, тоа беше во Белград 75-та година, тоа беше стварно голем успех и бидејќи тој е прв, да речеме, званичен медал на Југославија во одбојка, и тоа е фактички почетокот на успесите на одбојката на овие територии. Значи, и вие сами кажавте дека денеска екипата на Србија е меѓу 3-4 најдобри во свет, дека тие имаат традиција која многу им помогна да останат во врвот во овој спорт. Ние можеби тука и погрешиме затоа што не го искористиме она што го имаме од бивша Југославија, затоа што сепак концентрацијата на овој спорт беше најповеќе во, да речем, на северот. Во Македонија имаше помалку, се фрлаше акцент на усовршавање на тренери и на тие категории кои се многу важни за да се направи добар спорт. Иако во Македонија во еден момент одбојката се крена на толку високо ниво да во еден момент дури 4 екипи од Македонија беа во првата одбојкарска лига на Југославија. Меѓутоа, ја кажав, тоа не го искористивме доволно и одбојката сега не е на она ниво на кое што би сакале сите да биде. Со бројни екипни индивидуални признанија како играч и тренер, Богоевски има премногу моменти кои се паметат. Но покрај трофеите во Југославија, Белгија и Шпанија и медалите од репрезентативните надпреварувања, спортистите знаат да бидат горди и на други моменти, кои и тоа како можат да збогатат една професионална кариера. Тој е еден од ретките кои биле играч на Реал Мадрид, а потоа тренер и на најголемиот ривал во Шпанија, Барселона. Има ли нешто во кариерата, зборувам за играчката кариера, што нешто би направиле поинаку? Можеби јас во тие моменти кога бев еден најдобри играч во свет, кога ме бара најдобрите екипи од Италија, во еден момент 10 екипи имав, понуда од 10 екипи од Италија.
Јас не отидов да играм во Италија. Иако најдобра одбојка се играше во тој момент во Италија. Јас решив да идам во Реал Мадрид. Сега дали е грешка или не е грешка, од една страна може би е грешка затоа што најквалитетната одбојка се играла таму и дека тоа не вика дека најдобрите играчи треба да бидат во тој момент таму. Меѓутоа јас на некој начин сум имал се тврда глава и ја реков дека тоа е нивно мислење, моје мислење дека јас треба да идам онаму кај што мислам. И кога бидејќи сите ние имавме свои идоли во тоа време и нормално сме слушале дека Реал Мадрид била екипа толку пати шампион на Европа едно друго трето и кога добив понуда од Реал Мадрид ја воопшто не размислував да одам. Иако имаше големи отпори овде во Македонија затоа што идам во фашистичка земја, затоа што Франко бил таму и не знам што, и тоа јас кажав, мојата тврдоглава победи и јас се спакував и отидов да продолжам својата кариера во Шпанија. Споменавте идоли, кој беше вашиот идол во тоа време? Не е само еден човек, значи екипа која победува. Значи сега можеме во овој момент да речеме Роналдо. Меѓутоа екипата која екипа институција која победува, и значи титулите не се бројат на Роналдо или на Меси, се бројат на Барселона. Така да тоа време ако ми знаеме дека една екипа била 3 4 5 6 пати првак на Европа, значи ми сме сакале да бидеме дел од тоа. Или на пример ми тогаш немаше многу телевизори, немаше интернет и ова што имаме сега што ни е достапно, на пример, ми станувавме у 3-4 сада да го гледаме Касиус Клеј во тоа време, Мохамед Али. Или да го гледаме Манчестер или некои екипи што си играше Куп шампиони, се собиравме така затоа што нема малце телевизори имаме, таа 6-4-та, 5-та, 7-та година немаше многу телевизори, се собиравме децата, дури бегавме од школа за да можеме да гледаме надпревари. Кој би е најмилен момент? Предпоставам пак тука некаде околу освојувањето на титулите, но може би имате некој драг момент од одбојкарската кариера кој не сте освоиле титула, ама ви останала некоја победа, некој поен или... Па има неколку моменти секако такви се. Например, игравме една Балканијада и на таа Балканијада, пред Олимпијадата во Москва, игравме во Романија. И таква неправда се направија судиите, што ни ја одзема победата против Румунија во финалето и секој беше доделување на медалите и капитенот на румунска репрезентација кој се качи на првото, јас на второто и извади својата медалја златна и ми ја стави пред сите мене. Вика, ова ја, ми не го заслужиме, ова беше ваше. Значи тоа е стварно еден момент да некој признае такво нешто на отворена сцена, мислам е голема работа. Потоа на пример момент кога не сме зеле медала, ми останал во печаток е на пример мојата 100-та утакмица. Игравме во Кина пред 20.000 луѓе и еко бев еден од најмладите, прв пат да станам капитен на таа репрезентација, ми дадоа да можам да бидам капитен и да прославам таа 100-та утакмица во Кина. И има такви моменти кои секако сега во момент може би не можам да се сетам, меѓутоа сите медали ни се секако драги. Средбите со големи спортисти, не само од нашиот спорт, значи ние кои идевме на олимпијади, на европски првенства се сеќаваме со многу луѓе. И одиме на олимпијада на во Москва и сите великани на југословенскиот спорт беа со нас. Ми се дружиме, ми заедно живееме. Значи соба до соба, заедно идеме на ручек, на вечерта, ми идеме навиеме за нив, они навиваат за нас. Например, кошарката кога беше олимпски шампион, ми бевме во први ред кога Југославија стана олимпијски шампион во кошарка. Така да, они дојдја кај нас, ми е кај нифти, таа дружба и до ден денеска траја. Значи, имаме ми е пријатели од тоа време што не се забораваат. Предходно го споменавте тоа европско одбојкарско првенство во Белград. Вие не можевте да играте во завршницата, имавте една повреда. Дали има нешто? Па има една анекдота за тоа. Ми игравме баш меч и во вториот сет јас бев уден во моето око и морав да напуштам терен, не можам да продолжам и со брза помош однесов во болница во Белград и кога влеговме на ургентниот дел не можеме да ги најдеме докторите и после не знам колку време доаѓа еден од докторите вика што е вика па имате вика пациент вика мора да видите што е работа па вика кај се докторе па вика докторите вика горе вика у соба вика гледаат одбојка. Они не знаеве дека фактички одбакарот кој е повреден доаѓа кај нив на интервенција затоа што мислеме дека не е некоја тешка повреда дека можеби ќе се санира да можам да се вратам за време на утакмицата меѓутоа ја искочив на резултат морам да кажам 1-0 за нас и се вратив на 2-1 за Романија на 2-1 резултат кога влегов у сала значи 7000 публика кога видов дека се враќам значи стана на нозе.
почна да скандираат Југославија, Југославија, свртевме утакмицата од 2-1 за нив, ја добивме 3-2. Сега би отишол малку понапред на вашата тренерска кариера. Прво прашање, која е разликата играч, тренер, која е постресна работа, дали да бидете долу на теренот да играте или да бидете од страна да докомандувате? Еве, вие може да направите таа разлика бидејќи сте били успешен. И на... Не е лесно да се биде ни едно ни друго. Меѓутоа, секако дека по-лесно и може би помала одговорност е на играчот. Значи, грешката на играчот некогаш може да се запази, може и да не се запази. Меѓутоа, грешките на тренерите секогаш се во прв план и секогаш кога има промена во некоја екипа, прв кој на тапете е тренерот. Јас имам сеќа што во еден момент кога завршував играчката кариера, во еден или во исти момент бев и тренер и играч. Значи, јас кога отидов во странство, ја бев и тренер и играч, затоа што кога отидов например во Белгија, имаше промена на тренерската позиција и сите играчи ме предложија да бидам тренер. Значи, ја станав во тој момент и играч и тренер. И тоа може ми помогна затоа што неколку години и кога отидов и за Шпанија истото бев тренер и играч. Тоа ми помогна во таа преодна фаза, да кажам, од играч во тренер. Просто кога останав само тренер да бидам, ми беше многу полесно, затоа што све она што фактички играчите треба да го прават, јас сум го поминал. Значи, моето искуство беше стварно доста позитивно и мене ми помогна да можам успешно да ги водам тие екипи што ги водам. Значи, ние, например, во последните години кога бев тренер на Палма де Мајорка, ми игравме финале на Европски куп, со најдобра екипа во свет, например, италијанска екипа, кај што играше Милковиќ, Герич и компанија кои беа олимписки шампиони. И изгубиме утакмицата. Водаме 2-0, изгубиме 3-2, меѓутоа, сепак, мислам дека стигнаме до финале, победувајќи, например, две екипи од Русија. Една екипа, друга италијанска екипа и тоа беше успех не само мој, нормално дека било тоа успех и на играчите, на екипата, на спонзорот, на сите кои тоа ја направиле, таа екипа ја создале. Меѓутоа да се создаде таква екипа да се води, мислам дека не е мала работа. Според Богоевски, во спортот најважна е селекцијата на спортистите во млада категорија, да бидат одбрани вистинските таленти и со нив да работат вистински тренери во вистинско време. Тој тврди дека Македонија е спортска нација, но врвниот спорт бара и врвни тренери и врвни спортски работници, кои треба да ги пронајдат талентите и да ги насочат кон патот на спортските величини. Фактички, ми имаме различни типови на тренери. Тренери кои се за различни категории. Значи, ти може да бидеш извореден тренер за прва екипа, да водиш светски првак, меѓутоа може би не си тренер кој може да работи со млади играчи. А имаме обратна работа. Значи, имаме тренер кој на секој начин ја пренесува вештината одбојкарска на млади таленти, ги учи на основни елементи, меѓутоа не е способен да води екипа и да води, да речеме, со облекувалната во смисло дека таму се големи звезди, ти треба да ги манипулираш, да составиш екипа, да го ставиш на право место, да извадиш најдобро од него, у дади моменти и у кризни моменти треба да се поставиш како што треба се поставиш, негош и над нив, негош на нивно ниво и така натака. Тоа се различни типови на тренери. Меѓутоа ја мислам дека, еве, ако ме прашате сега момент, во овој момент, бидејќи сум и спортски директор на Македонскиот олимписки комитет, во овој момент во Македонија нас ни фалат луѓе за идентификација и за селекција на таленти. Значи, вие во овој момент имаме можеби голем број на деца кои одат на некоја спортска едукација, меѓутоа таму нема правилна селекција. Значи, во овој момент многу е поважно да имаме бројка 30 или 40 луѓе кои тамо плаќаат и сите се задоволни. Тој што ја организира групата, родителите, затоа што нивното дете не е на улица, затоа што е на некоја спортска активност, меѓутоа таа селекција во момент не е адекватна и затоа да кажеме дека во момент нивото на спортот во Македонија е на многу ниски граници. Може ли да се подобри одбојката во Македонија? Барем сега за сега има некакви успеси македонската одбојкарска репрезентација, може би не на она екстра светско ниво како во минатото кога Југославија била како една земја, но има ли шанси македонската одбојка повторно да се врати на некои тие славни денови кои што ги споменавте вие 70-тите години во Југославија, да се направи нова селекција, бидејќи вие сте жив доказ и останатите од вашата генерација се жив доказ дека има талент во оваа држава, само треба да се најде и да се избруси тој талент? Ја мислам дека ова не е прашање само за одбојката, ова е за целиот комплетен македонски спорт. Значи, таленти има,
И рекоме, значи, треба да се идентифицираат, треба да се усмерат и треба да се тренираат добро. Значи, ми треба неколку работи да ги подобриме, али тоа секоја федерација треба да си направи своја стратегија и да оствари таа стратегија. Значи, ја гарантирам дека во било кој спорт можеме да бидеме подобри него што сме во овој момент. Сега во момент може би добро се работи во кошарката, може би во ракометот сега од легувањето на рускиот спонзор во ракометниот клуб Вардар во машки и женска конкуренција, еве Металург со Мичо Јорданов или фудбалскиот клуб Вардар со Самсоненко. Меѓутоа, тоа се само поединачни примери и не е тоа доволно за македонскиот спорт. Значи, ми мораме да направиме измени и затоа што сите викаат дека средствата се најбитни, меѓутоа гарантирам дека средствата не се најбитни, затоа што можеме ми да фрлиме многу големи пари, баш со тој збор да ги фрлиме, а да не можеме да направиме ништо затоа што немаме материјал од кој би направил нешто или немаме човек кој би го тој материјал моделирал и би направил добар играч. Да, рековте дека парите не се секогаш најбитни, споменавте една интересна ситуација на вашиот прв тренинг на Вардар, дека бевте без пати. Точно, моите родители беа, да кажем, сиромашни, работеа во графички завод. Јас првиот тренинг на Вардар, имате и слика, може да видите. Ги кријам ноѓињата позади клупата за да не ме видат, затоа што стварно татко ми не беше во состојба да ми купи патики. Јас тренирав бос. Тоа се моите почетоци, тоа е вистината. Значи, парите и условите не се секогаш најбитни, туку желбата и добрата работа. Ја имам пријатели и другари и сега кои се занимаваат со рекреација, тие сите облечени со New Balance, со Nike, со све, со опрема која кошта по 500 евра, меѓутоа кој ќе го видиш дека на терен не покажува ништо, на некој му е можеби важно сега и формата. Значи, други се вредностите кои се гледаат денески и кои се почитуваат под наводници и друго беше во наше време. Ако се направи добра стратегија, таа стратегија без пари не може да се оствари. Значи, затоа ми и како држава мораме, ми се уште и како држава немаме стратегија за спорт. Веќе 25 години постои Македонија, ми не постои. Значи, во Македонија таа стратегија за спорт и која би се направила, мора да се најдат и средства за тоа да се оствари. Е сега, тие средства може да се барат од неколку извори. Сега, тие извори во овој момент не се експлоатирани. И ми се бориме да тие извори на некој начин дојдеме до нив, до тие средства да се зголеми буџетот за спорт во Македонија. Значи, не можеме ми да рачунаме со 300, 400 или 500 000 евра да ќе направиме спорт во сите спортови. Значи, ми е като треба да зборуваме за врвен спорт, за квалитетен спорт, кој ќе биде на ниво на останатите спортови и репрезентации, да кажеме, во Европа. Значи, ми не можеме со тие, тоа се ситни пари, тоа се пари кои би можеле за еден спорт само да видат, али не за сите, за целокупниот спорт во Македонија. Сега зборуваме со вас како истакнат спортски работник и како челник на Македонскиот олимписки комитет. Кога сме веќе кај општо кај спортот во Македонија, колку треба да се промени и системот на образование во Македонија за да имаме успешен спорт, бидејќи знаеме дека часовите по физичко воспитување понекогаш и во основно училиште и во средно училиште се занемарени во однос на другите. Колку е потребно да направиме малку некакви промени во образовниот систем за да извлечеме добри спортисти. Имаме физичко воспитување во училиштата. И тоа пак ќе кажам, значи тоа што се тренерите во клубовите, професорите, наставниците треба да идат во училиштата. Значи таму треба да има некој план и програм кој би требало да се исполнува. Ако тој план и програм не се исполнува или не се тераат, подновници не се тераат учениците да одат на физичко воспитување, ми имаме она што го имаме денес. Значи имаме и дебели деца, искривени кичми и така натака. Значи ми не треба тоа да го дозволиме. За крај би поставил уште едно-две прашања. Македонија на Олимписките игри. Колку Македонија е успешна до сега на Олимписките игри и колку може да биде успешна во иднина и колку треба да работи за да биде успешна олимписка нација? Па, ако треба со еден збор да кажам дали успешна или неуспешна, Македонија не е успешна. Значи, ми е во овој момент, само неколку месеца пред Олимпијада, ми е немаме ни еден учесник. Значи, ми немаме спортист со норма кој би требало да оди на Олимпијада. Јас се надевам сега дека од 8 до 10 имаме квалификации со ракометарите и дека ракометарите се на добар пат, добра група и во добар момент, затоа што стварно има добра екипа, добро играат и дека ќе направиме резултат кој ќе не однесе на Олимпијадата. Мислам дека стварно групата е една од полесните и дека со против екипите на Чиле и на Тунис се надам дека нема да имаме проблем, иако тука и Полска како домаќин, меѓутоа бидејќи да две репрезентации се надеваме дека ние и Полска ќе одиме. И по првпат Македонија да оди
на Олимпијада со еден тимски спорт. Значи, стварно е голема работа да една држава биде представена на Олимпијада со тимски спорт, каде што две недели ќе има надпревари, каде што цел свет ќе го пренесува тој надпревар, каде што химната на Македонија ќе се слуша, каде што името на Македонија ќе се слуша. Стварно мислам дека тоа ќе биде нешто најпозитивно во овој момент, ако ракометарите успееме да ги однесеме на Олимпијада. Колку би биле горд доколку одбојкарска репрезентација на Македонија успее да стигне до Олимпијада? Некогаш? Па не знам дали ќе бидам жив, на вистина, меѓутоа, стварно било задоволство моје да отидеме на Олимпијада, затоа што стварно е тешко, многу тешко во одбојкарскиот спорт, може би и најтешко, затоа што дури ни олимпискиот шампион и светскиот првак не одат директно на Олимпијада, ти идат сите на квалификации, а македонската одбојка во овој момент дури многу тешко е да направи и норма да оди на европско првенство. А од европското првенство и од светскиот првенство се бираат екипи кои би одели на квалификации, на тие надпревари кои едат на Олимпијада. И затоа мислам дека во овој момент е многу тешко. А поготово што оваа генерација, која морам да кажам дека не е лоша генерација, која минатата година беше втори, кој беа втори во Европската лига, тоа е екипа која мислам дека во овој краток период не може да направи резултат, а после нив не гледам никого кој би можел да достигне нивната категорија, а не збориме за да достигне величини на овие екипи кои одат на Олимпијада. Богоевски целиот свој живот го посвети на спортот и понатаму е целосно вклучен во него преку директорската функција во Македонскиот Олимписки комитет. Останува подготвен своето искуство да го пренесе на идните генерации и да биде пример дека со вистинска и професионална работа можете да ги достигнете и остварите спортските соништа кои ќе ве однесат помеѓу најдобрите.